се наоѓаме во лабораторијата каде што се испитува квалитетот на вода при јавното претпријатие Водовод и канализација. Во наредните минути ќе зборуваме токму на оваа тема. Со мене е Емилија Аневска, раководител на сектор санитарна контрола. Емилија, добро утро. Добро утро и добро дојдовте. Така, за почеток ви сакам да ве прашам што точно се анализира во неделниот лабораториски извештај, кои се параметри се предмет на анализа и кои се најважните параметри за да се потврди дека граѓаните пијат безбедна вода. Значи вака, ние во нашиот сектор секојдневно ја контролираме питката вода од 36 мерни места и 22 мерни места кои што се периодични и се наоѓаат во околината на градот Скопје. Веќе почнавме во секојдневно употреба на бунарскиот потек Нерези и Лепенец, така што и тие не се воведени како дневни мерни места за да се направи контрола и да се констатира нивната исправност и безбедност да се користи како питка вода. Параметрите кои што се испитуваат се во согласно со правилникот за вода за пиење и секојдневно се извршува оној основен преглед, физичко-хемиски и микробиолошки преглед. Така, доколку лабораториските анализи покажат одредени отстапувања од пропишаните стандарди за квалитетот на водата, која е тогаш процедурата, колку брзо реагира јавното претпријатие Водовод и на кој начин се информира јавноста во таквите ситуации? Со оглед на тоа што наша обврска е секојдневна контрола и тоа не е секојдневие, значи ние секојдневно ја констатираме исправноста на примероците од водоснабдителниот систем и доколку има некакви ситуации се реагира веднаш во истиот момент и тековно се решаваат. Со тоа што доколку е потребно испирање на водоводната мрежа, што најчесто се случува после решавањето на дефектите, повторно ние како лабораторија одиме на терен, земаме примероци од локациите и ја констатираме повторно исправноста на водата. Така што граѓаните секојдневно не мора да се грижат, континуирано ние сме како предпријатие и лабораторија стоиме позади резултатите кои што ги добиваме и секако констатираме дека водата во градот Скопје е безбедна за пиење. Така. Летниот период потрошувачката на вода е значително поголема. Дали има некакви промени во однос на квалитетот на водата или пак дали во летниот период има позачестени контроли и што покажуваат досегашните анализи? Граѓаните најчесто знаат да не изреагираат во промена на вкусот на водата, затоа што градот Скопје се снабдува со питка вода од изворот Рашче и тоа знаеме дека е изворска вода, а во летниот период во употреба се и бунарите од Нерези и Лепенец. Сега квалитетот на водата од изворот Рашче и од бунарите и Нерези и Лепенец е малку поразличен, затоа што и типот на водата е различен. Меѓутоа и сите ресурси ги исполнуваат критериумите на правилникот за на квалитет на безбедност на водата за пиење, така што секако водата е санитарно исправна и безбедна за пиење. Значи се менува само вкусот, меѓутоа водата е безбедна. Квалитетот останува ист. Да. Емилија, ви благодарам многу на овој разговор. Ви благодарам и на вас. Секогаш сте добре дојде. Благодариме. Со Емилија Аневска, раководител на сектор за санитарна контрола при јавното претпријатие Водовод и канализација, зборувавме за начинот на кој се вршат тестирањата на безбедноста на водата која што ја пиеме.